Надежта не изумира и во време на пандемија. Во посета на Дом на млади Штип беше министерката за култура Ирена Стефоска, која е задоволна од она што можеше да го види таму. Покажаниот напор и труд според неа се оправдани, бидејќи во вакви тешки времиња Дом на млади Штип оди заскалило погоре. Многу ми е драго што повторно сум во Штип, заедно со посебната советничка за соработка со УНЕСКО, од познатото семејство Шопови, Јасмина Шопова. Една од моите цели како министерка и практики за работење е постојано да сум надвор од Скопје. Во директен контакт со институциите и од културата, за на лице место да се запознавам со убавите работи, со проблемите и така натаму. Особено ми е чест драго ми е што сум денес во Штип, во домот на младите. Секоја чест од ова што го видов ми дава надеж дека кога се сака, се може. Овој објект е многу убаво и постепено реновиран. Значи, бидејќи сме ние мала земја и невозможно е се наеднаш да средиме, а тоа ни во побогата не е можно, овој Дом на млади покажува дека кога директорот и екипата со него имаат план и визија, работите течат без проблем. Министерството за култура има обврска и отворено за соработка и поддржување на проектите за младите, санација на проблеми и слично, но потребна е подготвеност и капацитет од страна на општините за функционирање на ваквите установи, истакна Стефовска. Од моите сознанија до сега и претходно како пратеничка која што ја водеше Комисијата за култура, мислам дека многу бавно оди тој процес на подготовка. И од тука и сите добри страни што ги носи децентрализацијата се во застој во таа смисла. Значи, сите заедно мора да работиме, општините да можат постепено да ги превземаат ингеренциите од централната власт во интерес на граѓаните. Најголем проблем со кој се соочуваат општините за да можат да бидат подготвени е нивниот буџет, кажа Стефоска. Според неа, треба сите заедно да работат за да не страдаат културата, образованието, спортот и слично.